Парк Шема, сезона 2, наш гостин Дарко Половски, главен вокал на Pluto's Doubts. Фала Даре што доја. Многу ни значеше твоето гостување, стварно прекрасни мовеци, мислам, не... Дејан Џолев, најлошиот продуцент. Кала магазин као физичко списание, немаме копија моментов, ама може да замислите дека еве дигитално ќе оставиме тука. Дека таму постои. Сиво, као типка цел сиво, скриени за жала, ама као многу кул изгледа. Купете го, ве молам. Сите го купиле, затоа неаме, пошто Да, буквално неаме, пошто све е купено. Али можеш пак да го купиш. Може да замислиш колку се добри. Како да кажам, еве неделава денес сум фри, утре и заутре сум на работа, четврток сум фри, па петок, сабота и недела сум на работа. И за проби, за свирење, малце Ти си проблем. Да, јас сум јас сум проблемот, Ради искрено. тебе не успеваме, онако. На сега Јас сум ќе бевме проблем. на Exit, ке свиравме да сега. Да, бе, на интервју Имаше ќе видиш. нормални сцени. Ќе бевме познати порано, ама имавме еден бивши член овдека, проблематичен. Триангл свираше, Триангл. го овакво, да именуват, или тој е отворен. Да, тој имаме фора кај што се закануваме еден со друг у бендот, како некој не може да дојде негде, не може да е присутен, викам, брат, ќе те демоти правиме на Триангл, Да, не знам, на поечалото менаџер. само ќе ги менаџер Не, менаџер е апгрейд, мислам. Кај нас е тоа решено дека кој касни части пиво, така да тоа е... Потоа мислам дека е боја. Мислам дека е лесно. Да, нели? да. Ама не само за касање, во смисло на треба да имаме проба, кога се немаме свирано 2 месеци, ќе ти дојде некој дечка и вика ја не можам, зафатен сум, следниот пат зафатен сум и you just demote them. Но вика што ти си на Триангл од сега. Со вас како е тоа, пошто вие сте поише души усвари. У Плутос. Да, ние сме петорица и малце е сега у последно време доста комплицирано од аспект на да се уходаме со кој со работа, кога е, како е и така натаму. Али добре, мислам се снаоѓаме некако. Се уходуваме. Од сега би било, мислам, од кога постоите усвари како бенд? Сега не знам точно да кажам година, ама прилично долго. Нешто као повеќе од 6 или 7 години веќе. Значи имало и нешто Што малце не шокира и нас. Да. Како? Мислам, имало и средношколски денови. Мислам дека бевме на факултет сите кога Аха, почнав. Мислам претходно беше у Его Диско, како што памтам. Да. Тоа се збунив кога рече 6 години, викам, дали озбилно 6 години? Колку години се поминати од средно кога памтам кога? Чекај, 2022 е сега ни лапна коронава некои години у перцепција, не знам како Да. му доаѓа точно. 2016 би рекол дека постои бендов. Па да, 6 години, томан. Така некако. Damn. Јас се чудам, мислам, мојата асоциација дека едно, две, минусирај 2 години, друга лоша перцепција за време и си викам, па да бе, кога свиревме на патронати у Орце, кога се Него диско има Его предано повеќе од 10, значи 11 или 12, нешто така. И не знам. Да. Ама чекај, како паралелно и Его Диско еден период беше активно со Па Плутос. сега гледај, или- рачунај, ја ќе правам другата година 10 години матура. 10 години матура, значи така крај на четврта средно, а ние со Его Диско албумот го завадивме кога е втора средно. Значи втора, трета средна, нешто така. значи си било средно, Да, затоа 11 не години. знаев. Да, Се извали албум у тој период. да. Како било тоа? Како било чувството? Не знам, ја мислам дека имам повеќе од доволно зборено за Его Диско до сега некако, што знам. Не знам, све што можам да кажам било кажано. Врска немам она средношколски бенд. Трио и све што е више познато. Не знам, сега се размислував пред некој ден дали го има албумот на YouTube. Мислам дека го снема нешто. Го слушаме по некој време, го имаме со некој. Да, значи го има, Да, ама е разцепкано на поише видеа, не дека едно големо видео. Ја очекувам, ми се препоставам дека ти си го постирал и кога некој од вас си го имате зачувано, како на YouTube. Па го немам постирано јас. Тоа сигурно, некој го имаше постирано од нас. Едно време као да го немаше, а сега ако го има е супер. Не знам, појма немам. Ако го нема би го поставил пак. Ете. Не бе си постои го слушаат луѓе. Да, зашто да не? Не, тоа со снимањето баш и што зборевме преска за у студио. Кога не можам да замислам, не знам, јас сега немам, мислам да ме ставиш сега у студио треба да снимам нешто, ќе се осеќам како кокошка без глава, не можам да замислам средно како би било тоа. Ама Што не, може- нас не снимаше Мики, а Мики беше и е наш другар ептен добар и не беше така толку драматично нешто, као идеме кај продуцентот па нешто трема или така натаму, него напротив он ни помагаше, ни ги оформуваше песните малтене на лице место, онака као. Така. Но па кул. Така да не беше уопште, беше баш пријатно, беше супер искуство. А Мики, збориме за Мики и басистот од Фанкшо или друг Да, Мики? да.
Како идело преминот од Его Диско на Pluto's Dots, како почнало? Ајде се нов бенд да правиме, не идеме више со Его Диско, тоа е мината прича. Идеме на друго нешто. Па не знам, Его Диско некако органски се распадна скроз, отидовме на различни страни сите тројца и после долго време немав бенд. И немав некаква страшна тенденција да правам повторно бенд. Мада сакав веројатно. Ама без некаква влечење, некаква голема иницијатива, некако природно поимам. Нема логична некаква транзиција таква пак органска, него као има празен простор од години пар до моментот каде што ми се јави Симон и ми кажа дека неколку песни од Его Диско му се свијале, у суштина текстовите. И дека он прави бенд со некоја негова екипа и ме викна и така почна Pluto's Dots. А сега те вече поишо на текстови и на пење или си сакал некаде нешто инструмент да... Па во Его Диско свирам гитара, Аха. со моите скромни способности за свирење гитара. Мислам дека попријатно ми е у оваа позиција, само кога пеам. Аха. Како ти беше, како да кажам, процесот да се научиш и гитара и да пееш во исто време? Што тоа ми делува како многу tall order. Ја што сега го пробувам и немам благе везе како да се снајдам. Зависи од што пееш и што свириш. Ако тераш две комплексни линии у исто време, знае да е комплицирано. Такви линии нема у Его Диско, углавном е некако рифови акорди, идеме дале, така да не ми беше сложено додека. Мада секако е посложено. И да свириш и да пееш, одошто само да пееш, да се фокусираш на едно. Мада би замислил како, не знам, ако само свириш, ќе се фокусираш премногу на свирењето, ќе се заглавиш вака, ќе гледаш. Тоа шоуменчип моментот. Треба ти дое моментот на кај што тоа што зборевме претходно, не треба да гледаш усвари што свириш, треба што викаш автоматски само. Тоа донесе она јамата на страв за мене, како да не гледам у вратот што свирам е многу страв. Треба да си стаиш онако едно, како се вика. Blindfold и да вежбаш така. Не знам, чудно ми е, пошто од почеток кога учиш да свириш, сега нели навика ти е и да гледам што фаќам, како дали корди, дали на бас, како кои ноти ги погаѓам. И толку ти е врежано кога некој ќе ти рече, немој да гледаш уствари, гледај напред публиката, нешто друго, било што денца и движи се. Многу ти е страв, непоимливо е некако. Да, го мене со почнеш денсување Ептен ми беше. Јадно бино сум многу статич. Мислам порано бев. Кога не можам, пошто Ептен си фокусиран, знаеш, на да не утнеш, да не заебеш. И кога нели треба све да биде фан искуство, знаеш, ипак свириш пред луѓе и ти треба да се забавуваш, не само луѓе, така не е некој, не знам, оркестар па се, знаеш, тензија, него треба да се забаваш и јас сум бино. Има на повратен процес, ако ти си праќаш добро и луѓето си праќаат добро. Да, и тоа баш да, ако те гледаат тебе на бино си као статичен А ти ја водиш играта, ти си горе, тебе те гледаат и сега ако се укипиш ова проблем нема врска, јас сум стално, мислам 90% од свирките сум бил ужасно укипен и Да. Да. Мислам барем у првите 2-3 песни. Последно време доаѓа природно нека ситуација кај што влагаш у тоа што треба да си, тоа е тоа. Али стартот е секогаш, мене ми е секогаш, тремаџи е ужасен. Да. Да. Имаш некои копинг методи за кога те мавне трема? Немам. Само дека влага, мораш. Тоа е тоа. Да. Не, Ама добрата страна е тоа што трае една песна, две и толку е. После препоставам После да сакаш да го одржиш тоа ниво на возбуда, не можеш, зашто веќе си тука и веше. Мислам така некако функционира, тоа е природата на нештата, појма немам. Не ми е тука фокусот него, појма немам што се дешава. Тоа е феномен психолошки, се вика stage fright, тоа е цела наука, значи 15 тома многу попаметни од мене не успеале да го хакнат, така да. Мада не викам не, значи има хакови као ако на некој му работи научари за сонце или пиво. Немам сладолед на стапичу. Океј, што год, whatever works. Не знаеш никога што ќе те отвори, ама да, јас сум тотален репрезент на stage fright моментот. Со тоа што кога правевме промоцијата на Сизиф, мислам дека си дојдов на себе и дека се освестив на последната песна. Како ми се освести, кога се свести дека и свирам, тука сум присутен сум. Се освестив, се опуштив. Што претходно као што рече Андреј, као
фокусиран да не нешто испадне лошо или да не нешто, не знам што. И тотално не ги памтам првите 8 песни, на 9-та така на крај. Отрна и после тоа имавме некое враќање на сцена, уште некои 2-3 песни и ми беше супер и се вратив уште еднаш назад. Ја као дај уште еднаш сите ги свириме, јас сега дојдов. Да сега се појавив на бина. Да. Се опуштив конечно. Скоро така се сеќавам. А за твоите текстови баш прашање како дали те фаќаше екстра трема баш и кога почна твои текстови да пееш на бина и пред публика и све? Па мислам дека е некој момент као дека излегувам и дека сум во фокусот на тоа што се дешава. Дека е спотлајтот на мене. Генерално тоа иначе не е дека си ги преиспитувам текстовите или па не е ни некој страв дека ќе сгрешам нешто мелодиски или дека нешто бендовски ќе тргне по зло, него е само некаква моментот на exposure. Не знам точно дали твојата метода е кога се вложуваш како да кажам по биографски у твојот текст, дали повеќе како концептуално си и раскажуваш некоја прича што си ја смислил или... Не, тотално него немам проблем со тоа. Аха. Кога збориме за stage fright. Така. А тоа што вика Петар, текстовите ти се поише на као отварање автобиографски што вика или сосем на влагаш у некои карактери као се ова е склопувам некоја прича, знаеш. Па не знам, секогаш кога ќе го напишам текстот мислам дека е најдобриот текст што сум го напишал еве. Што тоа понекогаш ми се испоставува као грешно после 2 дена, некогаш после 2 години. Некогаш испаѓа точно и ми е само ми е жал што било толку точно. Али да, автобиографски суштина од Джигер. Од Джигер. Се секогаш, да, нема карактери, нема такви проекции, нешто сега ќе зборам од ваму, од таму, од секогаш, мада тоа уствари големата слика испаѓа така. И си ги сваќам текстовите после X време. После месеци, после ствари. Дали си ги сваќам или ги толкувам? Добро, ако влезем у таа релативизација, у таа игра, кој знае кај ќе заврши муаветов, не е битно, еве така нека остане. Си ги разбирам што сум сакал да кажам во текстовите после X време. Има некој што ти дошол и кој што ти значи ова или кој некој фан или што и да е. Пошто не ти се знаеш баш во тоа што го имам слушано не е као пристапливо да кажам, знаеш. Тоа стално прашуваат. Да, и што одговор кога имам некаква кога има ствари има три леера целата прича. Првата е поима немам што ми значат. Најчесто некогаш имам некаков хинт кој може да е точен или грешен. Али на прва стварно не знам. Вториот леер е као ја имам некоја прича за што ми значи тоа. И тоа што ќе ме прашат ми е лесно. Као тоа е ова, аха, супер, добро, сега ми е јасно. И третиот леер е тоа велда што го спомнав претходно, која ја през години ќе си сфатам, леле, види ова ствари. Имам некоја таква, мислам, не ја, велда е тоа, нека на луѓето што прават песни, пишуваат текстови или било како некако си се што им касни срцето. Као после X месеци, години кога ќе сватам уствари што сакало да каже пилево што пеел. Што се да каже авторот, усвари ти си автор. Можда ова апстрактно, може треба да се фатиме за некоја конкретна песна, ама сега не ми текнува за која. Сум имал така, скоро со сите песни сум имал некоја таква еурека, или не знам, ќе чујам еве, ова е добро. Усвари ова е прилично скоро ја извадивме со Плута си, не бегај. Дај им време на порите. Бегај, не бегај. И тоа е една од моите поомилени песни со Плута си, што сме направиле. Иако немаше некаков страшен фидбек и дури ја работевме, некако онака, али мене ми е многу драга и ми се свиѓа текстот. И инспириран на клише онаков дај му време на времето еден графит напис како год онде у парк што ми било како хахах стално и после тоа некако го развив тоа дај му време на времето, стај му време на темето и така натаму. И после X време сфатив
дека не е само времето, пошто тоа дека времето лечи све, барем пола вистина, него е pressure and time, као Shawshank Redemption. Сега сум на тоа. Као време, ама и напор, и као зашто времето не е спомнат нигди напорот што треба вложиш у тоа време у кое сакал Никел Си. И ствари после свати втората строфа почиња дај им време на порите. Као тоа е као време на порите. У моментот кога го пишував е као на порите, на телесно пори. А ствари е време на порите на Као на... негде се кажало Да. само. Времето е предуслов. Мислам сакал Никел тука, постои му време, ама мора да постои компонентата на pressure. Мислам мора да искочиш на црта за нешто да се деси, мора. Сакам да те прашам за кога правите песна, дали првин текстот го правиш, па се ориентирате според текстот да направите песната, или првично инструменталката, па ти го смислуваш текстот? Обично е риф, значи обично е некаква мелодиска линија што ни се свиѓа на сите и после тоа се гради секогаш различно, не знам. Али до сега немаме направено песна да ја дојдам со текст па околу тоа да градиме. Обично е прво е. А како го инкорпорирате, како да кажам, текстот кога ќе смислите, да речам 70% од песната? Ајде да. Пошто тоа мен секад ме чудело, кога ќе направам инструменталка, ќе снимам нешто и се мислам како да го ставам текстот тука. Можам да замислам некако напорно е, има, душа не знам, има песни што имале 4-5 верзии текстови, што ја кога идам на кај проба си мислам дека еве го имам готово, денес сме го решили, идам таму и значи не е добро. И напорно е, не е просто. Колку време отприлика те фаќа тебе како? Зависи, не, пак нема генерализација, има песни што се направени одма. Значи еден почиња да свири и втор и ја почињам со некој текст и влага ритам секција и све на место и скачаат, тие се најдобрите песни. Не знам дали се најдобрите песни, што е уствари најдобрите песни, него као најсо лезето, има искача цела песна у една проба, две и тоа е тоа. Има песни се работат месеци, да. Да. Па мислам дека си оправа тие се некако најболje. Најсомерак онака. Брзите? Кој искочи само од тебе. Мислам дека на бендот му се најболje, затоа што некако не ги врзуваат со некаков со сите тие фрустрации, као ај се оерив, оноерив, не ми пројде ова, не ми пројде овој текст, не проаѓа ова. Али тоа не мора ништо да значи за крајниот, као на крај тоа изгледа. Ова реално публиката не гледа дека имало мачење да се направи песната, само само слуша песната и тоа, да. Може да баш тие што повеќе се мислени се добри. Не знам, мислам може да има правила, али ја не го знам. За Dark Side сакав да почнеме инаку. Првиот албум ќе биде Dark Side. Зошто го одбрати албумот? Затоа што сакав да почнеме со албум концепт. Тоа не е од секојаш така у музиката да е нешто албум концепт. И го одбрав Dark Side ради лични причини, а уствари пошто е најуспешниот комерцијално гледано албум, концептуален албум, уствари. Или барем тој што го прави breakthrough-то дека таков момент може да пројде, затоа што у еден момент со Dark Side он имаат продаено, не знам дали година, 2 или 3 после излагањето на Dark Side of the Moon, само Елвис Присли има продадено плоча у поише копии од нив у еден момент. Што е лудо. Да. Според мене, онака, пошто Dark Side е тешко четиво, знаеш, не е нешто баш. Не е лесен албум, уствари, кога не е поп или нешто слично. Посебно, знаеш, и за тоа време и света. А мене уствари од Dark Side ми почна интересот за правење музика генерално, затоа што еден многу случајно го начекав документарецот за Dark Side, The Making of the Dark Side of the Moon на телевизија и бе фасциниран повеќе од приказните околу песните што ни ги раскажуваат и начините као стигнале до ова и до она. Може да повеќе него од самата музика. И да е музиката феноменална таму и така натаму. И целата али тоа
за кој прв почнал да гледа, да го додава тој момент на албумот, на музичкиот албум као концептуалното објаснување, тоа дозборувањето плюс толкувањето, пошто се концептуален албум, тоа значи дека е тоа еден збир од песни кои као вака, ама сега може да ги објасниме ние у документареци нешто малце после да си правиме муабет, да ги објаснуваме ова мислев вака, ова мислев така и така натаму. Што не дека не може да го правиме за Майлз Дейвис и сите тие ствари, ама као ова е малку уште со предумисла правено така. И кога се збори за кој е прв концептуален албум, има еден Beatles и еден со огромен долг наслов со 8 збора што никад не го научувам како се Sgt. вика. Pepper's Lonely Hearts Club Band или нешто така. Токму така. Демек као во историјатот се смета за прв концептуален албум, па после Маккартни изјавува на едно место дека уствари не е тој, него е Zappa Freak Out, Zappa and the Mothers, што исто има логика. Али по тенденцијава да си го префрлаат врелиот костен, да се изразам со жаргонот на Златко Калински, некако као да насеќа дека тој момент е малце, пошто през декадите понатаму малце злоупотребен, затоа што на пример тоа не е случајот со The Dark Side според мене. Со Запа најмалку или со Beatles генерално, али после тоа се злоупотребува тој момент дека албумот може да биде концептуален, па после има искочено еден куп ствари кои се само, знаеш, албуми онакви што се само концепт, а многу малци му натерал на музика. Ета го избрав Dark Side затоа што имав и некаква лична конотација и некаков личен однос кон истото, затоа што многу ме импресионираше они како има за сите песни некако, зашто една по друга, зашто ова е втора, ова е трета, ова е четврта. Мене тоа секогаш ми се свијало. Мислам од секој, да, и денес, а особено тогаш затоа што мислам како дете ова, зборам, не знам, некои 12-13 години кога прв пат почнав некаква музика да слушам и така случајно налетав на тој албум, зашто една песна ми беше стално малку. Као една песна, ма се видено и од друга да поддржи втората, третата, првата, некаков след, потреба за некаква структура во целиот албум, што е во крајна смисла некако малци незрело. Сешо, зашто незрело? Па што знам, има на пример на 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 и нема потреба, без далje прича. Ако доволно е тоа. Дека доволно е тоа уствари, да. Сме збореле у друштва, не знам со кого точно, валјда со многу луѓе, дека има сингл фраери и албум фраери. Као или сингл луѓе и албум луѓе. Тоа од секогаш. Па ја некако припаѓам на албум луѓето, пошто мене сингл секогаш ми беше као малку, колку и да е добар или лош синглот или траката или песната, некако као стално малку, стално кога ми треба уште некое нешто го поддржи, некакво огледало кое ќе се види, да, контекст. А тоа не е некако некаква крајна линија во есенцијата на есенцијално нема врска со музиката, има секогаш веројатно повеќе сум сакал да мислам за музиката од што да слушам. Што е, да. Има добра анекдота со Шуберт, мислам дека е Шуберт, али као седнува и свири некое парче и сега некој критичар тука или новинар или не знам некој околу него завршува станува и вика као може ли ми објасни што е смислата позади ова, што е поентата демек на ова твое парче, и он само седнува на клавир и го свири пак. Значи that simple, али со воведот на со тенденцијата се концептуализира музиката. По тој Beatles си го зборат за овој албумов што не можам да го забавам така освикава со долгиот наслов. Sgt. Pepper's. Као не ќе ме веќе одлично затоа што они се нели идат контра Дилан кој е врач, друга прича скроз. И демек сакавме да фатиме духот на времето, што е малце онака као пошто ти ако од индивидуално го мислам доволно добро успееш да артикулираш тој вишок што го имаш, ти сакајки не сакајки го артикулираш и духот на времето успут. Сега кога пробуваш тенденциозно да го артикулираш духот на времето, и да го ставиш као пред тоа што
тебе можда би ти дошло на прва, тука добиваме малце една чудна ситуација, која супер функционира у случајов на албумов што го спомнавме на Floyd, на Dark Side of the Moon, на Запа, кој верувам дека немал некакви такви идеи уопште, која го правил Freak Out. Или добро, Beatles си кажуваат сами дека имале таква намера, али после има такви има многу албуми што некако ги осеќам дека се као ненапишани книги или не нацртани изложби, некако така, као концептот е пред песната. Пред Да тоа би што... имали идеја и вклучиле музика у идејата, не дека било како музиката па... Да, или можда лошо кажав ненапишани книги или ненацртани изложби, но као едноставно концепти такви што можда би функционирале подобро кога би били изложби или книги или нешто такво, која не би морало да се форсираат преку она аудитивна сублимација. Така да тоа е, али тоа што ме фати мене на Dark Side баш тоа, баш дека ова може да се користи баш као алатка и као дека може да има прича за сите песни и тие да функционираат меѓу себе и дека може да се направи да се раскажи приказна настрана од самата музика што функционира. И така. Тоа е со Dark Side. Имам многу за Dark Side. Многу интересно после имаат Floyd уствари направено, мислам дека скоро за сите албуми Making of, пошто овој многу добро проаѓа као филм устари да. Као филм. Да. Искрено не знам дека кој има документарци за како ги правил албумите. Има и за The Wall, тој за The Wall е можда боле. Ја мислам дека The Wall е сршта на Pink Floyd. Тоа беше кога Сид Берет се појави после X години као у студио. Не, тоа е Wish You Were Here. Wish You Were Here. Тој е боле уствари. Да, не ми текнуваше, знам дека имаше голема прича околу тоа, се спомнуваш и мислам дека имаше снимки кога дошол у студиото и затоа мислам дека како Да, Сид Берет е основач на Pink Floyd со Роджер Уотерс. Али Сид напушта. си го спржи мозокот малце. Да, имал нешто mental health issues и рекол ај, чао. У еден момент не може да биде веќе дел од бендот и доаѓа Гилмор. Али Wish You Were Here е албум направен за него, Сид. устари, Да, и е таму е. Они се менјаат кој е фронтмен, тоа е многу интересно Флойд. Они си даваат предимство пошто нема, ако е народната поговорка дека не идат двајца петли на ист бунар, четворица па ич. А они се стварно четворица петли, онака многу се потентни, многу се секој има да направи од прилика 4 албуми сам кои ќе бидат одлични и се они треба да бидат заедно in collaboration. И си даваат така предимство, се менја фронтменот у Флойд за по фази и по етапи. За Wish You Were Here конкретно муабетот е дека таму е Waters воџа и у еден момент доаѓа Сид у студио и не го препознаваат, стварија дека е. Да, скоро се имал смената. Флойд се едни од ретките бендови што имавме таа темата дека ако фронтменот ти отиде, you're done, инстантно. Не, тоа ми е чудно со Сид Берет и со овој Гилмор како што вика даре ликови, сите се као своји ликови, нема некој позадина, знаеш, јас сум тапа народ, не сум питан. Него зашо новиот лик и ептен ја зазема таа улога на од кого си отиде овој, нели Сид. Кој се јас сум тој, знаеш, пошто он после останува. Не, после сите Waters. Да. Ама не, пошто мислам дека најголем број од текстовите се негови, темите се негови што ги бира. Овој вајда да перцепцијата дека пошто е пејач или што Гилмор дава импакт опасен на некој свој начин, ама никогаш не е замена за Барет, зашто Барет нема замена. Да. Тоа што ви од бендовите, кога мислам дека Pink Floyd и технички Joy Division / New Order се едините бендови кои што го изгубиле фронтменот, ама скроз си терале напред, као без никаков проблем и успеале уствари да се истакнат и попопуларни станаа. Да. Пошто многу често се дешава моментот на фронтмен или некој битен дел од бендот, дали се откажува, дали починува, дали што му се случува и не е веќе истото тоа, као го губат еджот, го губат, како да кажам, ватрата ја губат што имале као бенд. Па со тоа викам со Гилмор, мислам дека поише луѓе го асоцираат Гилмор него Берет. Не знам зашто така ми е главата, али
Вајде дека и подолго има, нели, настапувано со нив. Ево како Питер Хук со New Order. Да, и Но де као- факто има повеќе сработено со Floyd. Него Сид, ама Пака од почеток бил интегрален дел човекот. да, пошто они тоа заедно што ги имале. вадело памет луѓето кај Pink Floyd, тоа е Сид Берет, уствари, тие првите два албуми. Тоа е тоа што било као што е сега ова. Имаш применувано нешто од Dark Side као што рече, мислам, инспирација за концептуален и као сингл, мислам албум сингл гај, дади некои техники и такви ствари што си ги гледал документарција што ги збора да си ги применил за твоите песни или за Па твоето не, творење. не сум бил во можност, како да ти кажам, мислам ми се не само ја, ние бевме екипа повеќе другари кои заедно се запишавме на гитара и така натаму, баш иницирани некако генерално од тој документарец и дека као музикава како може да биде тул, знаеш, за раскажување на некои пошироки причи, али некако далеку ни беше све тоа. Мислам сега кога размислувам за Флойд, уствари мислам дека затоа ти кажав през дека мислам дека The Wall е сршта. И затоа мислам дека е Waters во најголем дел, пошто они, како што кажав, се менјаат, ама он е некако стожерот на све тоа. И приказната на Waters, она Daddy Flew Across the Ocean Leaving Just a Memory, Pink Floyd е негде социјално разгледувано као последица од Втората светска војна. И мислам дека тоа е тоа што ги, тоа е освен тоа, не е тоа, него тоа е тоа како во историјата на уметност може да се толкуваат. Сега ние пак правиме муавет. Не е тоа како се они битни, како можеме ги ставиме у контекст, како да објасниме нивната мега популарност, да стигнат иза леџа Елвис Присли, кој сосема полесно може да објасниме зашто е. Тоа со Waters што викаш, ја почнав дека и он бил као го почнал моветот за да правиме концепт албум. Пошто он сакал нешто конкретно, некоја тема и сакал да ги вклучи за Сид Берет mental health issues што и да имал и да има некоја да каже нешто со овој албум и мислам дека успеал дефинитивно, пошто мислам дека има изборено предходно. Овој ми е првиот албум што го имам чуено почеток до крај, онака, и као албум искуство е албум искуство. Не можеш да го сега ја слушам Time, сега ја слушам Money. Океј, Да. Money е синглот и најпопуларна, али Да, треба цел да го слушаш, не можеш само. да. И да, дефинитивно успеали, се гледа со тоа што 15 пати ја платинум е албумот и е најпродаван. Не знам да кажам сега бројкава е језиво колку имаат продадено, колку купи. Мислам, не самата бројка, него како таа музика станува толку популарна, тоа е онака. Ја искрено мислам дека до хипи ерата плюс 60-тите, 70-тите како spirituality, awakening, Да. Мислам и само кога ќе го видиш каверот, без да знаеш кои се Pink Floyd, како да речеме 60-тите хипик некој, уј брат, ова, не знам, виножито, не знам што се дешава тука, како многу е кул. Да, призмата Dark Side of the Moon се вика, ова е интересно, уникатно. Има добра прича за тоа, за каверот, пошто артист го работи на страна и имаат предлози веројатно многу претходно. Они се више тогаш доста популарни. Они се у старт многу популарни, па после имаат еден као малце пад, кај шидат од длабокото, мада тогаш го вадат медал, што имаат изјавено тројца од четворица у бендот дека има можда омилен албум таму е Ехос. И у моментот кога го снимаат Dark Side of the Moon, тоа е битни се, познати се више, снимаат Neighbor Road и така натаму и имаат многу артисти што им прават обиди за кавер proposals им прават. И они сите зборат као влагаме унатри, го гледаме тоа со призмата и као тоа е тоа готово крај. Значи у момент лок, да. Тоа со кавери многу Така да е мечно. некако точен. Прв пат слушам дека имало како да кажам артисти што се нуделе, како давале, како да кажам, дела за да бидат како ова може да ви е каверот.
Ја сега претпоставам дека бендот си иде, наоѓаат некој артист што им се свига, ти ќе правиш кавер за нас и готово. Не знам дека има како надпревари на некој начин, Па, селекција. може, зашто не. Нели Radiohead имаат свој лик што повеќето од каверите он им ги прави. И као е Тоа дел од Стенли Донвуд име нивниот да, артист, да, као тоа е од првиот албум до последниот Па до тоа сега. е ретко вајде да се најдеш некој лик што до толку кога не си во иста сфера, нели ова е уметничко, визуелно, ова е знаеш, и треба некако да ги споиш тие две работи. И вајде имале многу среќа да го најдат тој лик. Али За Стенли збориш? да, за Да, Radiohead, да. Добро, со Стенли мислам технички, иако се петорица у бендот, 7 души се уствари. Стенли и Најджел плюс. Jo, a Nigel, Продуцентот и продуцент. артистот. Што кога толку се интегрални у толку албуми, мислам Стенли го има од почеток до крај, Најджел мислам дека од The Bands почна да им ги продуцира албумите. Кога автоматски е дел од бенда на некој начин, пошто кога неговиот шмек е сека таму. Да, бе, да. Како да кажам, шестиот инструмент е он. Да. Не знам, Dark Side. Мене многу ми се тоа што викам, прв албум што од почеток до крај и не можеш да го изгасиш онака. Кога мораш до крај да го чуеш. Али тогаш кога го слушав прв пат, не знам, кој знае колку години. Али сега мислам дека би трнал негови песни. Би Не тргнал. знам, да, не знам зашо. Има некои моменти кај што кога едва чекав да дојде, пошто знам шо иде, нели? И кога едва чекам да дојде си следната хајпна, песна. да. Мислам дека има после Breathe или пред Breathe, не знам како се викаше песната, кај што On the Run. кај што е само Електрониката. Да. Има потреба од ова, као треба да биде тука, пошто не знам кој цитира, вајда Waters, претпоставувам. Али као може, ама може и не, као може би бил боље и без, ама кај да знам. Не знам, спрема мене филер песни у наводници се едни од најдобрите на албуми. Посебно ако се концептуални. Тоа значи дека си албум фраер. Но многу ги сакам, кога јас сум фан, секад кога слушаме заеднички албуми и нешто си го збориме, кога он ќе спомне синглс или некој по, како да кажам, бабао песни, и јас сум тука што викам, брат, ми се свига на кога само пијано песната, само со синт, што е кога многу поинтересни ми се тие. Некако кога баш ги осеќам како лепакот на албумот. Имаше во Nine Inch Nails The Fragile албумот, као има една секција, мислам, песната, албумот отвара со синтесајзер, со гитара, вриштење, урлање, и на средина на песната има филер песна, кај што е буквално интрото, ама само на клавир. И тоа мислам дека е најубавата песна од целиот албум. Па тоа значи не е филер. Не, затоа викам, Не е има некој апла филери, не мора да е инструменталка само или може да е Да, она да. пропер да има некаква форма строфа рефрен класична и све, Не, ама затоа викам- само ја слушаш дека во целата структура е филер и мислам дека тоа е проблемот со албумот, не треба да има жртва песни. Сега Да, кога да. правиш таков концептуален албум има жртва песни кои се тука само за да некако дадат Споиш. контекст на некои други, а та на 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 на. Идејата со Dark Side ми беше тоа дека тоа е најуспешната прича to date за концептуален албум и дека самото воведување на концептот во као тој феномен на концептуален албум, воведување на албумите, пошто има многу албуми претходно кои се многу можда и болji од, сигурно има многу болji албуми од ерата пред воведот на концептуален албум и после, има добри и после и пред, али тоа е веќе една тенденција на додавање на самата музика, што се коси со моментот на анекдотата што ја кажав со Шуберт. Дека поентата на музиката е да ја чуеш, значи као после све тоа е дале прича. Мислевме вака, ова се деси, она се деси, тоа знае да додае драж, па ние се вака си правиме муавет на подкаст. Ја знаеш тоа што му се десило уствари пред таа песна, овој уствари басистот као направил судар и дошол и све тоа, али тоа е окей, additional quality можда на самата музика, али е настрана од есенцијата која е нешто друго. Така да тука ми беше, али тоа што мене ме воведе музика е баш тој момент. Дека може да биде повеќе од само
Та на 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 Да не само тоа. на као само тоа, пази. Зашо што е со моето за што го спомна за Beatles дека тој е првиот концептуален албум. Кој не е малце ми е касно дека толку далеку во историјата имаме такво нешто. Пошто тој кој има втор, трет албум, Тоа е 6, 6 некоја. Не е тоа кој ќе утврди сега кој е првиот концептуален албум, знаеш. Ете ти вика Маккартни вика дека е прв на Запа овој на а тоа On The е Mothers. кој ептен постар од овој или Па тука не негде? ептен, ама е постар. Kind of Blue е исто концептуален албум, само без тенденција да е концептуален. Не знам некако секој албум ми е концептуален албум, не знам пошто си имал некој, знаеш, едино ако Сакаш да ми кажеш дека албумот на Doja Cat е концептуален албум? па да, зашо да не? Ја Ако имала некоја, знаеш, главна идеја или Не, сега тој период кога го правела, имала нешто, знаеш, не имало нешто го спојало, зашо би било албум тогаш Некој ако пример не. ја дадов пошто кога овие поп артисти и помодерни артисти кога повеќе пуштаат сингл по сингл по сингл и после некое време само ги спајаат у албум и тоа е тоа. Чекај, разликата јас ја гледам у почетната точка пред да се створи делото. Значи Битлси сакале со албумов да фатат не само како каква е нивната состојба во моментот, него кај да опфатиме него и поширок социјален контекст. Тенденцијата во самиот почеток. Не Лебедово езеро е концептуална ствар. Има прича се структура, раскажува, така. Значи има концепт. Али тука некаде дали зависи како ќе земеме, дали ќе броиме, дали ќе му веруваме на Маккартни па ќе броиме од Запа and the Mothers, дали ќе идеме од Beatles, дали ќе идеме од Dark Side of the Moon или све покасно. У суштина доаѓа тој феномен доаѓа на сцена на правење на концептуални албуми, на мислење на не на самата песна или на да речеме на односно покрај на самата песна и тоа што е внатре во неа, на поширок план, ширење на перспективата и ние сега нема да направиме една песна каде што мислам Pink Floyd го имаат направено тоа у Ехос. Ехос е класично дело. Значи буквално и трае и тоа све и од почеток до крај. Сега као демек нема, сега ќе поделиме на 9 траки и они ќе комуницираат меѓу себе и ќе имаат некаква интеракција взаемна и ќе има зашто една, па втора, па трета, ќе повторуваме теми, мелодиски, текстуално, како год. Така да тука тој феномен сакав да го донесам у фокус, спомнувајќи го The Dark Side of the Moon. Што го носам бидејќи е стварта која ми има привлечено кон тоа да права музика. Ајде пак е да Тука ве оставам вас повеќе. Вие повеќе имате искуство. Ајде пошто сакаш и Доли да го одбереш. Пакет аранжман го одбрав затоа што веќе е зборувано за одбрана и последни дани од Идоли и за Бистри или тупли човек бива Като Чарло. И ова ти е најбоља спој од све, пошто ги има Пакет аранжман е пред двете ствари, уствари тоа е дали ПГП РТС или Југотон, не сум сигурен, дава шанса на младите музичари од тоа време да направат студиски снимки. И таму на Пакет аранжман има, мислам дека 3 песни од Идоли и 3 од Шарло, има нешто од Електрични оргазам, 2 или 3. Мислам дека исто има од сите, мислам дека сите по 3 имаат. Можно е, да. И тоа е почетната точка на Нови вал. Сега ако зборуваме за Нови вал, тоа е уствари некој момент каде што можда ја лично, мислам мојот личен контекст кон Нови вал е тоа дека тука си рековка овде ја нешто можам да додам. Прв пат се осетив дека тука нешто би можел да кажам, знаеш, би продолжил оваа песна, би направил реплика или продолжетак или некако така, можда нарцистички врска, можда баш немам што да додам на тоа, али тука прв пат така се осетив, пошто не се осеќав дека имам што да додам на Dark Side of the Moon или на The Who или на тие, мислам бе фасциниран и многу ми се свија, ама не без чувство дека ја тука нешто имам као да кажам на темата.
а при тоа со набој да нешто сакам да кажам. Без при тоа да биде тоа да мора да е музика или како год. И тука првпат се дека као ова више има смисла, ми го пренесоа моментот на некаков по-локален контекст. На нешто што веќе можам да го опипам, нешто што не е толку далеку и нешто што можам да го сетам као блиско. Се тука е интересно, многу ми се свиѓаше целата прича околу Нови Вал и морам да кажам дека прво време веројатно и доли ми беа у слепа точка. Мислам у слепа точка, го слушав одбрана и последни дани и сите тие нивни ствари, али некако повеќе се врзав, повеќе се идентификував со Шарло. Шарло Акробата. И тоа е пак истата тенденција да повеќе мислам, да доживувам музиката преку мислење него да ја слушам, зашто на пример Бистри или тупли човек бива кад ја многу се мачав кога го слушав. Што е вд го вика организовани хаос. Да, емоција таков. Да, али е одлична прича. Мислам бев заљубен у причата на Шарло Акробата, затоа што Шарло Акробата е суштина јадро од кое после излага Екатерина Велика и Дисциплина Кичме. Да. Што се многу интересни као раскрсница. И тука и ВД во целата прича која е можда и најбитен. Сонја Савич кажува дека која не би постоел да не би постоел ВД. Многу интересен лик и многу револуционерен бубњар за тоа време. Не се срами да опали по чинелите без никаков проблем и многу креативен. Како нуклеус на понатамошниот развој на целата сцена и на Нови Вал као таков ми беа многу интересни Шарло. Али повеќе заљубен во приказната што во музиката уствари од денешна перспектива ја повеќе песни знам од одбрана и последни дани него од Бистри или тупли човек био кад. Да, пошто тој е исто како Dark Side е поише албум искуство. Као одбрани по себе поише би рекол ми се свиѓа таа песна или оваа песна. А Бистри или тупли човек како и да е, што е долг наслов, поише би го рекол као знаеш, треба да го чуеш цел. Да. Не би издвоил некоја. Ова има некои синглови, да кажам. Такво некое хаотично искуство и уопште не го разбирав, али тоа ми се свиѓаше као дека и ова ме правеше, ме збунуваше. И ми даваше како чувство дека тука има нешто као ја не го разбирам, па сега треба да го разберам, нешто што не го осеќам, ама треба и дека е тука позади, а уствари подмачно што кажа за слушањето на албумот, као у која смисла мачно, као да го совариш, да... Значи не е лесен, па и пакет аранжман не е лесен, тоа е толку хаотично све и продукциски онака од денешна перспектива е лудило, као сниман со Nokia 3310 онака. Значи целото. Али така таа тенденција да повеќе мислам за музиката него да ја слушам, баш таму негде ме однесе поише на Шарло. Од денешна перспектива апсолутно одбрана и последни дани формативен. Денес го пуштам ладно и уживам во тоа што се деша во албумот во најголем дел. И после Влада Дивљан. Идентификацијата после многу интересно како Шарло се двои на Екатерина Велика и на усвари прво Катарина друга, па Екатерина Велика и Дисциплина Кичме. Пошто да речеме од Дисциплина Кичме можам да видам опашки до ден денес, да речеме значи од Дисциплина и од која некако Дисциплина Кичме ние добро биело дугме, ние добра Катарина, што нам треба Кичме Дисциплина. И банализација на митот генерално, додека Екатерина е сосема друга прича, Катарина е преживување и доживување на митот. А ова е умно, ова е као иде кон рационализација. И после, например, директен наследник на Дисциплина и на која ми е Рамбо Амадеус, а од Рамбо Амадеус идеме на Ајсни Грутин. Значи, гледам јасна линија кај иде тоа. Додека приказката со Екатерина Велика не знам. Сигурно има, али ја не го гледам. Тоа, кај иде дале. При тоа се навлеков многу повеќе на Екатерина Велика у прво време. Тоа ќе да прашам дали поише си за ЕКВ или за Дисциплина. Апсолутно ЕКВ, значи тоа ако некогаш бев обсесивен околу бенд, тоа ЕКВ и као целата таа прича, ни пак повеќе
приказната, иако тоа е страшен бенд, веројатно у еден момент најдобар бенд во Европа. Сигурно. Значи, луѓе што биле на нивни свирки се као значи full experience, онака со свирење, со сите свирки се различни, стално има нешто друго, многу отворено, али од друга страна која вика дека тоа е поп враќање на некаква поп форма, додека Шарло е баш разбивање на поп формата и сега тука некако е приказката Екатерина е малце ќе кажам регресивно, ама не баш, не знам. Нека стои како такво. Многу повеќе се навлеков на ЕКВ и многу повеќе ги слушав. За разлика од дисциплина која многу покасно дојде у фокус. Мене ми е дисциплина баш ради која, пошто инфлуенцот на која на Шарло, као знаеш кога слушаш Шарло, мислам дека барем за мене која е на forefront онака на само ради од инструменталниот дел. Пошто Ептен е не знам, али и после тоа со дисциплина буквално станува фронтмен, као знаеш, тука бил дел од трио, тука исто дел од трио, али он е, знаеш, и главен инструмент и пее и све тоа и мада можда и му требале другите двајца, пошто дисциплина его ми се свига, мислам дека Шарло и пак е аранжман. Па е она комплетното целина на што сакал да биде и да каже и да свири. Многу интересно јадро, он е у времето кога свират со Шарло многу помал од нив двајца, да речем. Да, многу помлад. И па онда и отпосле мислам дека имале некој друг пред тоа. Да, не знам сега точно како беше, ама он е као доста помлад од нив у тоа време и не знам приказната околу тоа дека е Шарло таа раскрснитет кај што иде две сосема мислам доста различни традиции од кај што почнуваат лево и десно ми била многу интересна и затоа многу сум го слушал Бистри и тупли човек бил акат иако не сум уживал во него, велја тоа сакав да кажам. Повеќе ме збунуваше него што вакво. Додека уживав во Идоли и тогаш и сега. Многу поише. Мислам дека за Шарло по-аксесибл се песните на пакет аранжман него на другиот албум. Пошто Ептен се као вајде ги одбрале тие баш за тоа. Да, као да им се хитовите на пакета. Да. Она пуни 18 година ујуно. Она се буди, има приказна за Она се буди, дека уствари иницијално текстот што го донел Милан на прова е Кина се буди. Кина се буди. Океј. Види како е актуелно. Аха. И вд му рекол на Милан, слушај Милане, ако се Кина буди, ја ломим ове палици и излазим одавде заувек. И така е, Она се буди. Да, од тие трите бенда на пакет аранжман, идолите се Да, сега од дистанца апсолутно сум, мислам многу го сакам Влада Дивљан, она архетип вечног дечака, што мислам дека суштина е Милан, али Милан е покриен со тие некои мултилеери, некакви интелектуални, а мислам дека суштината има многу блиску, дека има слична некако душата. Со тоа што Милан некако Влада го живее тоа, а Милан го толкува тоа. И затоа текстовите некаде се често пати онака текстовите некаде, знаеш. Да. Што значи? Многу често што ова значи? Али нема врска што значи убаво е, убави се Добро само по себе. Добри, да. Добри асоциации, добар асоцијативен след, убаво врхунски. Он сам има кажано дека не сака кога е нешто просто речено затоа што тоа е за него немоки. Неспособности немоки. Што скроз се слагам и се потпишувам, само што така да тие да дисциплина Кичме, Екатерина Велика, идоли. Електрични оргазам. Електрични оргазам не ги слушав никогаш многу, али Party Breakers, да. Да. И сега многу го сакам Зоран Костич Цане. Не знам, на пакет електрични оргазам ми даваат некако по... Овие пробуваат што викаш да бидат некако по... Не знам како да кажам, али овие електрични оргазам ги... Онај панк елемент Ептен. Као
овие се понекако мелодични, по нешто со текстот и и електрични пример задни папаги, као Stati pappagalli, te lo mangio solo ciule, stati pappagalli, del disco stopoli, stati pappagalli, te lo mangio solo ciule. знаеш, збори за нешто, као не дека сега рандом глупости, али го има тој по-агресивен момент. Не, многу битен феномен и озбилен бенд, само што мене лично некако не ми се уште не ми дошле никогаш у фокус електрични оргазам. За разлика од сите други што ги спомнавме претходно. Ја само ве слушај сум ко. Кул бендови, нека што ги имам чуено по име. Може да збориме многу на тоа, на пример во првиот албум на ЕКВ на Катарина друга многу повеќе највеќе се сеќа континуитетот на Шарло, затоа што таму и свири ВД. Таму оно станува на уште еден албум и тоа е студиски отснимен од негова страна и тука се сеќате многу експериментален е од перкусивна гледна точка, па и текстуално и секако. И после некако точно се слуша како растаат и што им се дешава. И така ли, тоа е главном доста тажна прича надвор од музиката. Екатерина Велика. Сите четворица имаат пострадано од AIDS. Знаете, цел бенд. Не го What? знаев. Ја не знам. Да. 80-тите ова се деси така? Мислам како тој период биле Од актуелни. 84-та до 94-та негде. Таа декада. Не, make sense. Ја чудам пошто ме кара цело време он за балкански бендови. Да. Ја Треба ги некоја слушаш. многу лоша, не стигма, ама од детство се асоцирав со западни бендови и се заглавив таму. Европски, амерички, британски, шо и да е. И као балкански бендови ми се секат као црна дупка поимка што ја прв пат ги откривам сега, на 25-26 години. Пошто никад претходно, не знам, некад не сум ми дал шанса, не сум бил ни изложен на нив, никој ми ги нема спомнато, било што сум бил као што да се замарам. Па мислам дека треба ја не сум бил изложен. Мислам дека треба да ги бараш, кога треба да Ама ти си ги барал, тоа е Да, работа, да, ти си ги да. барал. Ја имав стигмата некака што не кев да барам. Бев Да, као, да. абе ги имам овие западниве бендови као амерички, као со нив ќе си останам. Па таму имаш многу поголем пул на бирање, ова што ми се свига. Вамо е као многу слични многу ствари. Као не дека, знаеш, си има жанрови и све тоа, али Ама, не знам, од све што имам слушано и ти што кажуваше сега и Андре што ми има зборено со години, као има многу јаки причи, многу јаки концепти што имаат пуштано од балканскиве бендови што ги немам чуено уствари, кога ги немам анализирано како што треба асално. Као Шарло Акробата и Доли и све за мене се нови бендови, скрос нови. Као прв пат ги слушнав сега уствари. Има сега застанавме на београдскиот огранок, уствари кој може да е најпотентен, али имаме Хаустер горе, одличен албум Болеро и сите други. Скоро све друго што имаат направено, ствари Дарко Рундек е Хаустер. Што постои ден денес што ствара. А има у Скопје Бастион. да, за скопската, не знам, нямам многу. Бедмингтонс, така, они беа она, како си кажа песната сега заборив. Знаеш за кој зборам? Ако ми дадеш. Ако ми дадеш, да. Ako mi dadeš, ide se voret. Чекај, не знаете кој се Бастион? Бастион само по име. Бастион е Джајковски. Сварно. Джајковски, Ана Костовска и Љубомир Кучкар на бас, техно, фанк, визија и чудо. Аха. Имаат само еден албум. Значи тоа е. Ма За тоа ќе Джајковски, збориме следниот пат. Што мислиш, што сум милчал? И Милчо Манчевски текстови, токму така. Озбилно? Да. What? Не знаев. Огромен, и они се тогаш нешто средна школа, типа така. Аха. Лудило. Има Чарло таква песна О, се вика. Све што до сад сам урадио, све е паметно, залудно, никад не чу узор достичи. О. Ja sam onaj koji ponavlja ono što je... Таман на пење темата. И Дина имав прашано претходно, ама многу ме интересира и за тебе. Како си го најде ти твојот глас?
кога се учеше да пееш. Па и ја слично. не знам дали сум си го решал уште бојот глас. Односно си го јаб најдер, ама го губам од време на време. Битка е непрестана. Па не, сега го прашам кој беше моментот кога што рече, окей, ја ќе пеам, ама од каде почна? Од каде дали почна да емулираш други пејачи, дали сам ептен скрос изолиран се трудиш да си го најдеш гласот или како ти идеш од таа патека? Или како ти иде патеката до сега? Не знам ништо паметно ти кажам на тема. Стварно. Што мислам кога ги слушам твоите песни седам суко. Само знам дека Holy shit, има сега пошто работиме кога го работевме албумов со Плутоси и има проби као мање више е посложена инструменталката и сега тука доаѓа некој дел строфа, рефрен како год и јас сега нешто пробувам и го снимуваме тоа. И е добро. И супер, тоа е тоа и ја утрето доаѓам и ја не можам да го испеам пак истото. А онда за утре можам, а онда утре не можам. Така што наоѓањето на својот глас е нешто на кое уште со кое уште не можам да се пофалам. Така да затоа ништо паметно веројатно не можам да ти кажам на темата. Ама немаш некоја класична музичка позадина. Што речеш, Не. студираш антропологија, мислам си студирал и Да. маркетинг. Да. Као само од себе онака си. Да. Не ги знам техниките и све тоа, што многу ми одмага и криво ми е што не ги знам. Од друга страна можда би ме ограничило на во некои аспекти. Што знам, не знам. Не знам, за гласот искрено не би рекол дека немаш. И па тоа затоа Да. прашувам кој не знам кога ги слушам твоите песни кога се асоцирам, окей, овој човек седел и вежбал. Да, Кога се чекал да седел, се спремал, барал као инспирација, барал као да си го погоди гласот со долго време и нашол некој, како да кажам, не мотив као флоу и си го тера тој флоу. Затоа за да те прашам како ти било тоа патешествие. Не дека не сум се грижал за тоа и не дека не сум работел и сум се обидувал да најдам која е таа експресија и баш тоа прашање зашто некогаш ова го пеам вака, а некогаш вака, не дека немам мислено на тие теми, работено на тие теми и дека немам работено пред да снимаме у студио или пред свирка, нормално ние правиме проби и така знаеш, не дека е као сега тоа све е ад хок и е скоро слабаво и доаѓа она, али во големата слика стварно не знам што би ти кажал. Се десило, као се погодило препоставам као со тек на време, со проби, со све. Ако сме ка проби, кај правите проби? Прошение параме ка Ти за простор прашуваш. Не, па стварно, па зашто да не? Идеме на Архангел, Ајде на небесна машина. небесна машина. Зашо небесна машина? Класично прашање. Па логично на целиот след, значи од Dark Side of the Moon преку пренесување на некаков поширок локален контекст преку Нови Вал од Архангел чув како тоа звучи на македонски уствари, како тоа би било преведено, затоа што мислам дека Вртев е уствари за текстот во македонската рок музика е на ниво на Милан Младеновиќ, што е за југословенската сцена. Значи едноставно го зима тој рок формат и вметнува српски јазик во рок форматот. Као што го прави истото Вртев кај нас. Што не е ни малку наивно, ни малку лесно, тоа е онака една озбилна еурека. На истиот телевизор кај што го гледав документарецот за Dark Side of the Moon во Припор, го видов и го гледав и спотот на Заумна сила. Заумна сила води ме, нурни ме длабоко. Сега не ми текнува, не знам дали го има на YouTube тој спот, али е буквално као цртеж од Салвадор Дали, нешто, некаква пустина е, нешто, така го памтам скрос и Вртев стои црно облечен цел, као да лебди у тоа целото и она заумна сила води ме, нурни ме длабоко, во сечи сон, во сечи дом и ме следи, онака буквално ме заледи, као види се од овде ваму. И од таа причина, уствари,
кога ги сакам сите албуми на Архангел и кога се спремавме кога си правевме муабет за што ќе збориме, кога ги разгледав уствари Небесна машина, нели е последен, ама и по листата, по сетот што е вакво доле, мислам дека без двумење е мој омилен албум. Од Архангел, таму е Рубин Кармин, таму е Вина Невина, значи лудило и углавном тоа е тоа тој момент дека он го преведува, значи го става македонскиот јазик у таа нека форма. Рок форма. Затоа го ценам исклучително. А инаку ако збориме за конкретно локализација во нашето говорено подрачје на се што претходно зборевме, има пуно бендови што ми се многу формативни и многу важни. Дено може да ги слушав и повеќе од Архангел во формативните години. Мада имаат еден албум. Тој Тишина јака железна едно друго, тоа лудило, на тоа многу се навлеков и многу други ги спомнавме, Бастион, што друго? Многу други ствари. А за пеење би као што твоето мислење, да е боле на македонски да се пее лирика или дека на англиски? Меѓу. Нема конечен одговор. Мислам како во кој смисол боле? Во смисла као има некои артисти, бендови слично што викаат како само ако си у Македонија како на македонски ќе пееш. Као треба на македонски да пееш, а некои Не, треба као императивна форма, не ми се свија, треба. Како сакаш ќе пееш, нема врска, него мене не знам, ја на пример со его диско кога свиравме имаше уште неколку бендови тука што бевме у слична фаза, слично години и така натаму и отприлика правеа песни на англиски, беше непоимливо, не да спекна некаков морален суд зашто вие пеете на англиски или него едноставно не знам, ја сонувам на македонски, не знам, ја не би ти мислам као многу ми е потешко да напишам добар текст или текст на англиски и некако така природно појма не знам. Значи сосем органски мајчин јазик, знаеш, не знам. Дали има боле некаков комерцијален исход, дали е пологично да се пее сега во новиот албум со Плутос, имаме песни на македонски, имаме на англиски, имаме на српски, уште на грчки немаме, баш ми е криво што немаме на грчки песна испеано, али као пошто созреавме со тек на време и пробуваме онака да, мислам, негде не се тие текстови напишани како резултат на некаков компромис каков што би бил тогаш, например, тотално, не знам, јас пишувам од кога знам за себе, од кога имам самосвест, некаква пишувам некакви кратки песни, кратки раскази, текстови и така натаму и кога дојде моментот на ова се ајде да го пробаме ова како кида со музика и да го пласираме низ музика, зашто повторно е, мислам дека клучни Архангел и Вртев и целата таа околија, нив ги зијам као фокална точка, само иначе сите тие бендови што се околу нив. Само логично, мислам, не може само да се ужасно да се фолирам ако земам да напишам нешто на англиски у тој момент. Сега после знаеш, уз развојот и све, например, не знам, ја и као дете, посебно после на факултет, имам многу читано на српски, да речем, учебниците нас на факултет ни беа 80% на српски. Тоа е факт, ја Буковски Хемон Рај ја читав прв пат на српски. Блудни син. И Селинџер, и Достоевски, и Роман Гари, значи све тоа знаеш, све тоа било на српски, така да не е така некако доаѓа до тој некој развој да песните, на пример, во албумот кои што се на српски, они се искочени на српски, матично, не е тоа прво напишано на македонски, па као сега превод, адаптација едно друго, него едноставно као се излетани така и песните што се на англиски се излетани така. Најголем дел се на
Македонски. А дали песните по, мислам, као по јазик ги асоцирате со некаква емоција или тоа што се го пренесеш у песната? Не. Не? Што Па, или за тоа не сум свесен. Можда е тоа интерпретација кога ќе чујат песната како некако и окей, мислам на српски е по ватрено, по не знам што, на македонски е по вака, на англиски е по артистично и не знам по да кажам обскюр, покриено нешто. Тоа ние истото го коментираме, али ја тврдам дека е тоа matter of perception. Со тоа што добро езиците имаат некакви предиспозиции, не мислам не дека е све едно дали ќе ја испееш на германски или на полски. Значи си има некакви рамки самиот јазик и тоа колку можеш да го моделираш. Али суштина тоа што на старт нешто одма као и на англиски одма боле звучи и одма е боле супер одма вона, повеќе имам слушано на англиски со повеќе ствари прашање на перцепција. А мислам ја така мислам. Да, не знам, со македонски сега ми е чудно што некако текстовите многу ми се слични. Бајде ради Пошто јазик го знаеш, пошто ти е мајчин јазик. главната перцепција дека немаме доволно зборови. Немаме толку синоними, не знам, опширен јазик кај што една песна ќе звучи на другата песна од самото тоа што може различно нешто сака да кажат, ама од прилика се тие, не знам, тие зборови, као... Али може и дека не знаеме доволно. Може немаме вокабулар. Да. Може тоа да. Не, мислам дека не е проблем толку скудноста на вокабуларот, колку што самата некако структурата на речениците е малце покрута. Не можеш да извртиш, да превртиш цела наопаку и пак да направи смисла. Него едноставно иде следот е тој, за да прави смисла мора да се држи тој след и малце и мој впечаток е, иако ја стварно мислам дека не е клучен некаков момент или хендикеп тоа, али и мој впечаток е дека е малку покрут за разлика од, не знам, англиски или српски малце покрут и тоа кога пробуваш текстот да го... Значи мојот наставник по македонски во основна школа што многу ме научи, да. И тебе ти предаваш. И мене, да. Маријан Костовски стално викаше, нашиот јазик е повеќе како за говори, што исто беше негов впечаток. И сега ја само тоа споделувам, некаков мој впечаток е малце покрути кога пробуваш да го интегрираш во песна, дека малце потешко се моделира, не можеш лесно да ги превртиш стварите, покруте малку. Може англиски или што е да е српски, као 90% знаеш што значи, и не си баш сигурен, знаеш, пошто не си живеел таму, немаш таа позадина, Кореја, не сум живеел во Лондон у тоа време, откај кур знам што доживеел во Нью-Йорк. И ова точно беше причината зашто ги наредивме албумиве вака 1, 2, 3, значи од тој некој широк момент, кој што као е на некакво планетарно ниво е фасцинантен, али сега ја како тоа да го донесам тука, што ја мија врска, не знам кој е овој Сид Барет, човече, што збори е You and I and Dominos, тоа е далеку, тоа не знам како, ја би сакал да го живеам тоа, знаеш, нешто као го осеќам негде, ама го слушам као музика, као вајб, као све едно друго, ама не можам тоа да го предадам како е ова се, што е ова, не ми е онака, не ми е јасно. И онда со пакет аранжман, со таа локализација. И за тоа, например, делот кај што припаѓа Флојд, тоа е више комплицирање, таму музиката на светско ниво влага у симфо, таму има више многу траки, многу нели панк, постпанк, а нови вал е постпанк, каде што е више као сега што се збори да го живееме пост-труд, нели, као, и стварно е таков некој филинг, као пост-труд, све е кажано, све е проедено едно друго, па се вратиме на нови вал, па они исто така се осеќаат. Значи види ги песните, види Шарло, као што сакам ќе правам, тоа што збореше пред, ај нобав вака ќе го вртам, ај ќе се свртиме на глава, ај зашо правиме комплицирани спотови, турини у бела соба, нема везе,
ај да се нашминкаме, ај вака да застанаме и онака за све едно све. Општ филинг, што значи дека тоа е некој патерн, што значи дека ништо ново не се дешава, што не се десило претходно. Јавев за Nocturnal да зборам, пошто исто, например, ако треба да бирам омилен албум од Нови Вал, ќе биде вајде Љубов од ДКВ, као најформативен, ама од дистанца па ги гледам зашто одамна не ги слушам редовно, не сум во Нови Вал активно во тој бубањ. И сега кога се вратам, уствари, пошто се вратив наменски, сакајќи да изберам добри, мислам да ги дадам точните албуми, пошто тоа ми беше насоката од Петар, формативни. Затоа што не знам, ако збориме например за текстови, што секогаш прво го слушам текстот, тогаш ќе беше сосема некоја друга селекција. Знаеш. Али као формативни, сега кога ги слушам онака, да, Љубов е фантастичен албум, пар година за нас е одличен, значи вајда најбољи нивни, не знам, на дисциплина кој сакаш албум, сите се уникат до уникат, онака мастерпис и све тоа. Тука може да влеземе, не знам, у Bad Copy, како год, али чекај, нема небеска тема, Русија и хајде сањај ме сањај. Тоа ако некој ми рече еве ти имаш сега мачета под грло и треба да депонираш 3 ствари за некаков некакво културолошко следство понатаму, јас стварно би ставил тие песни пре него што би ја ставил, не знам, Америка или она и они и ја. Пре би ги ставил тие песни. Не знам ни точно да објаснам зашто, веројатно затоа што подобро, не знам, тие би ги ставил. Озбилно. Значи она од било кој аспект, дури од текстуален, али не е тоа прво што е напред него. Општо као, сега ќе кажам вајбаши. Ама ти си лико се реше, прво слуша текстови, тоа што ние што имаме зборено дека ја скоро никад немам чуено дека прво ја слушам музиката, као тоа ми е, ако не ми се свига музиката, чао ми е текстот. Сакал некел сите прво ја слушаме музиката. Али после тоа у текстот као му даваме толкување на тоа што ни се свија и зашто или пак е тоа тој added meaning плюс. Ако зборевме за текстови, ќе спомневме Дилан, ќе спомневме Ленард Коен, ќе спомневме Кендрик Ламар, апсолутно, значи ако збориме за тоа, али тука пробав да се задржам повеќе на музика. Не знам за Архангел, желам да кажам, никад не сум ги пуштил само од момент на дека Ристо Вртев бил дел од Мизар и Мизар многу ги неќам. Зошто? What? Не ги сакам Мизар. Ти сакаш Мизар, ликот што не слуша бишо ги сака Мизар. Ги имам чуено Мизар неколку пати лайв и свеко ми се свиѓа. Okay. Ко попското пење ми е кул. Као интересен. Византиско пење. Да. Тоа. Традиција некаква таква византиска пробува да фатат некоја нишка. И очекував дека овој албум ќе има многу поише од тоа, од метнување на етно. А нема. Има на првата нешто малце, на третата некој инструменталка и толку као не е тоа големиот мотив на албум. Не, во Архангел генерално нема многу таква. Не, па ето сум ги джажал пред, знаеш да ги пуштам. Не, само има, Ристо има една боја малце, така. Да, има она. Пење. Да. Само можда затоа има некој таков шмек, иначе углавном не. Па и хардкор е онака не е тоа. За разлика од Анастасија која има. Али Анастасија од албум до албум, или Анастасија, уствари, поправат некој. Како од албум до албум како се менја, например Nocturnal е исто, значи има некои албуми што не можам да објаснам, Небесна машина, влагал тие. Бастион, што спомнав през дека е стварно чудо и исто така е Nocturnal од Анастасија. Ако не си го пуштил обавезно. Не, го заслушавме за Го пуштивте? Да. Чи тоа има таму такви делови, ама има разни
разни ствари, разни... Комбинација на електроника и етно елементи ми е многу интересен концепт. Многу кул испадна. Да. Натурално. Примерно ми зарак тоа што со рокот, не ми се сви, али ова е... Не ми заре на Кец тоа. Да. Тоа е тоа. Али овде е иако има пеење албумов, ноктурно збориме за Анастазија, поише го доживам кој инструментален албум. Има пеење, али поише е као, знаеш. Да. Се фокусираш на инструментите и на тоа. И него го поише ми одговара тој микс, него на мизал микс. Кога новиот албум? Новиот албум е на есен, имаме 12 песни, спремни. Требаше пред корона фактички да извадиме негде трет албум, зашто имавме три сингла спремни, кај ајде уште 4 вадиме албум, ама се издеси, све што се издеси, се затворивме од XY причини сите дома. И едно време свативме дека окей, као ќе само мислам не можевме да снимаме, не можевме да промовираме, не можевме да правиме ништо. Мислам може само да иде онака онлайн и сите тие некои ствари што не се баш што нас не ни беа најидеални и само продолживме да правиме песни и сега некако испадна некој така доста обемен албум кај што има доста идеи и доста ствари. Можеше да има и 14, ама мислам дека на крај ќе има 12 или 13 песни, ќе видиме како ќе испадне, углавном ќе искочи на есен, требаше да излезе у мај, не кефме го избрзаме, пошто свативме дека малце со време сме кратки. Ќе вадиме сингл сега, во сабота и недела снимаме спот за синглот. Ќе ме растени некое утро рано, нека далеку. Значи најавна шпица на албумот. Беше многу интересен процес, долг и на моменти мачан, а на моменти и многу убав. И мислам дека пораснавме уз албумот озбилно сите, али тоа ќе видиме постфестум како ќе испадне. Кога кажа сингловите пред ова, збориме за Немири Валиум, Слепа си, за тие. Да, Немири Валиум, уствари, 4 се практично, Немири Валиум, Слепа, Небега и имаме уште една што ја немаме пуштана и ги имавме тие 4 спакувано на студиски, као ајде уште 3-4 вадиме албум. Да, ама тогаш се деси корона и еве сме неколку години подоцна. Албумот ти има некоја тема, концепт, такви ствари? Кодар има филм, сега зборам во текстуалниот дел, кој е само еден аспект од албумот. Во текстуалниот дел Годар има еден филм се вика Дјавол лангваж, збогум на јазикот, ја мислам дека ова збогум на музата. Сега не знам да го кажам на француски. Али од 2018 беше првиот албум, значи има некоја пауза. Има доста, да. Само што пак кажувам, таа пауза е малце и од све ова. 2 години уствари Што се издеси. А и не само ради тоа, имавме големи претумбации внатре во бендот, знаеш, сите живееме некакво индивидуално време, индивидуални контексти, така да бендот е озбилна врска, знаеш. Врска со двајца е комплицирана, а со 5 е више малце она. Така да, ама мислам дека пред корона бевме на многу добро место, пред ковид оваквото имаше свирка овде е добро. У МКЦ Миркош организираше и таму свиравме и мислам дека беше најдобрата свирка ever што сме имале од сите можни аспекти, свирачки, како бевме свирени, фидбек и све и бевме баш на добро место и мислам дека дека некако доаѓаме пак сме таму прес неколку години. Со албумов имате некоја спремно, некоја турнеја или тоа е уште далеко да се? Тоа, да, деа спремна турнеја. Договараме, мислам, моментов работиме многу пошто песните се мање више утврдени што ќе биде и како ќе биде и уснимени во најголем дел. Збориме за вижуал, за спотови, за презентација, за темпо, на како ќе излегуваат стварите и така натаму. Негде планираме септември да е концертна промоција, а после тоа ќе видиме што ќе иде дале. Фала човек што да е. It was really fun. И се надам дека ќе те видиме на Бина. Фала ви другари, многу беше убаво и комплименти за целата атмосфера што правите, затоа што времево кога само збориме за колку е све поскапено, што ќе биде следно и сме битно загрижени за нашето здравје, ова личи како едно многу пријатно приватно лудило во кое ми беше многу пријатно да бидам дел од и да
да се возам на крилјата на вашиот ентузијазам за музика и за убавите и за убавото како такво. Парк Шема сезона 2 се гледаме и слушаме следеќи пат.